Почитувани претставници на локалните медиуми, ви благодарам за вашето денешно присуство во просториите на Општинската организација на СДСМ во Куманово. Денешнава пресконференција е тематска, со цел да ја информираме кумановската јавност, а воедно и да ги повикаме нашите сограѓани да присуствуваат утре, 11 октомври, сабота, од 11:30 часот на претстојниот пикник со СДСМ. На 11 октомври 1941 година, во Куманово и Прилеп, со пукање на првите пушки, бил означен почетокот на востанието на македонскиот народ против бугарскиот окупатор, а со цел конечно ослободување на земјата. Со ова започнала четиригодишната народно-ослободителна војна на македонскиот народ за конечно ослободување на земјата, која завршила со успех на дел од територијата. Македонија, со народно-ослободителната војна, ја донесе одлуката да пристапи кон страната на прогресивното човештво, ослободено од било какви влијанија и ограничувања поставени од фашизмот како идеологија, која зацрни многу животи во современата историја. Идеологија која ги газеше и негираше сите општо цивилизациски и демократски вредности. Македонскиот народ, препознатлив по својата храброст и сила за истрајност, до самиот крај се избори самостојно за слободата во која денеска живееме. Како партија која се залага за демократски вредности, кои почиваат на основните принципи на слободата, правдата и солидарноста, со утрешниот пикник ќе започнеме една нова традиција на почитување на празникот на македонското востание. Со што сакаме да докажеме дека Социјалдемократски сојуз на Македонија ја почитува и негува дадената жртва на нашите предци за слобода и идеал. Почитувани сограѓани, по повод празникот 11 октомври, ве повикувам во мое лично име и во името на Општинската организација на СДСМ Куманово да присуствувате на утрешниот пикник на спомен Костурница со почеток во 11:30 часот. Ќе ни биде задоволство да бидете дел од една нова традиција што се раѓа. Почитувани сограѓани, нека ни е среќен и вековит празникот 11 октомври. Благодарам.